Доколку го отвориме процесот, ќе наидеме на плејада на блокади, не само за Гоце Делчев, верувајте, за некои работи кои што не може ни на памет да ни дојдат, до степен да буквално да дојдеме да признаеме дека ние сме Бугари кои што зборуваат бугарски дијалект и да се самоукинеме. Решението сега ќе ви го кажам. Едно решение, денеска на пресконференција најави премиерот Христијан Мицковски, а тоа решение значи 1 милијарда инвестиции во енергетскиот сектор, со што решаваме многу проблеми, вклучително и проблемот за загадување. Решението е инвестицискиот бум во општините, кој што го гледате овој период, веќе вториот повик за општините трае, се аплицираат проекти и Македонија ќе се претвори во едно големо градилиште. Решението е во поддршка на стопанството со поволни кредити, историска поддршка на стопанството со историски најниски камати. Решението е во подобрување на животот на граѓаните, подобрување на платите во образованието, во здравството, во јавниот сектор, во полицијата. Решението е во сето она кое што ќе го гледате наредниот период како играчи од резервна клупа, затоа што во вашето време, во вашите 7 години не успеавте ништо тоа да го направите. Односно, она кое што го кажав претходно е дека Европа ќе ја донесеме тука, дома, и нашите граѓани ќе живеат европски живот со европски стандарди и во европска демократија. Сè различно од она кое што вие го правевте изминатите 7 години.